Членството на Северна Македонија во НАТО значи и можност за подобро управување во одбраната и безбедноста. За намалување на ризикот од корупција, Собранието на Република Северна Македонија ќе мора да го зголеми својот надзор над институциите во одбраната и безбедноста и да врши поголема контрола врз комисиите. За НАТО, корупцијата представува ризик во безбедноста на државите членки. НАТО очекува поголема ангажираност на институциите и Собранието, за да бидеме земја членка сигурен партнер во алијансата.